Уште еден голем клуб си замина од Делчево без победа против делчевските ракометарки. 20-20 тоа е епилогот од вчерашниот дуел во пионерска конкуренција помеѓу ракометниот клуб Делчево и ракометниот клуб Вардар во рамки на 13-тото коло од Еврофарм женската пионерска лига. Нашите ракометарки започнаа само како што можеа да посакуваат. На само 5 минути пред крајот на првото полувреме имаа водство 12-6, но со брзи контри и полуконтри за само 3 минути гостинките успеа да ја стопат разликата и полувремето заврши со резултат 12-10. Второто полувреме беше исто така интересно. Екипата од Елчево во текот на целиот надпревар имаше водство, но не успеа да одолее на притисокот и во последната минута гостите од пенал го изедначија резултатот на 20-20. Кај ракометниот клуб Делчево најдобар играч беше Мери Арсаниеска со 14 постигнати голови. Следен противник во рамки на Еврофарм женската пионерска лига на ракометниот клуб Делчево ќе му биде ракометниот клуб Куманово, кој гостува в среда, а надпреварот ќе се одржи во салата Методи Митевски Брицо со почеток во 18 часот и 30 минути.